А сега извидници. Еве зашто станува збор. Нашата колешка Ирена Цветановски-Пепелјуговска подготвена и 1 мај да ја вклучиме овој убав сончев ден. Не знам, сонце е така се уште надвор, колку што можам да забележам. И нека е, така велат метеоролозите. Водач во прв скопски извиднички одред Бојан Ѓошев. 4-дневен камп пролетен. Само јас морам да ставам тука очила. Да, бивак, така? Ете како ми помогна 2025. Ирена, добро утро за тебе, добро утро за нашиот гостин и како ќе се одвива сето ова, на каков начин дознаваме од вашиот разговор. Благодарам, Слободанка. Добро утро до тебе, добро утро почитувани. Ова утро се јавуваме од центарот на Скопје, од Цветен пазар, каде што за некои 20 на минути од сега извидниците од првиот скопски извиднички одред ќе тргнат на својот 4-дневен пролетен извиднички камп насловен како Бивак 2025 година. Разговараме со Бојан Ѓошев, кој што е водич во првиот скопски извиднички одред. Бојан, добро утро. Ти благодарам што одвои малку време за нас и за нашата утринска програма. Пред тргнување, збор 2 да ни кажете за тоа каков камп станува збор и што ќе се случува овие 4 дена на пролетен Бивак 2025. Најпрво добро утро. Благодарам многу за поканата за овој интервју. За кампот, овој камп ќе има тематика псиоплов, односно на овој камп ние ќе се вратиме во изминатите години кога се организирало други извиднички кампови и други активности кои били организирани од страна на нашиот извиднички одред и на тој начин сакаме да придонесеме новите извидници, да се запознаат со историјата на нашиот одред, да се запознаат со изминатите активности кои биле и патролите кои што биле кај нас во одред. Сега 4 дена ќе трае, наменете за развигорци и за извидници. Која е разликата меѓу развигорци и извидници? Предпоставувам во старосната граница, нели во годините. Да, тоа е разликата значи за развигорци се извидници од 6 до 10 години, а од 10 до 14 години се извидници. Значи тоа е разликата во возрастната граница и плюс во некои извиднички активности што се прават над превари и така натаму. Овој камп ќе трае 4 дена, ќе одат околу 80 извидници од овде од Скопје. Предпоставувам ќе имате многу активности. Сега спомена малку дека тие ќе научат и за историјатот на вашиот извиднички одред, од кога постои, една куса лична карта за нашите гледачи. Да, нашиот извиднички одред е офрен во 1952 година, како прв скопски извиднички одред. После неколку години го има сменето името во Маршал Тито, па по распадот на Југославија повторно се има вратено прв скопски извиднички одред и веќе постоиме 72 години. Имаме повеќе од 130 извидници активни. Состаноци имаме секоја недела во нашето извидничко домче. Така, уживаме, се дружиме, учиме нови работи, кампуваме, ја чуваме природата и уживаме. Сега, што е она што може да научат извидниците кај вас? Кои се оние основни елементи или основен алат кој што им е потребен на извидниците за да одат на едно кампување? Што треба да си понесат со себе? Вака, за едно кампување, мислам дека најбитна е желбата. Значи, желба мора да се има, од која ќе имаат сите желба, тоа може сите да дојдат. А вака, како опрема, најбитно е да имаш шатор, да имаш 2 пара обувки, вреќе за спиење, изомат, нож може некојаш да ти притреба во некој дел од кампувањето. Але гледам тие некои основни работи како јазли, салтеп исто е многу битно, тоалетна хартија да имаме и така. Што е она што учат прво извидниците кога ќе дојдат кај вас и со какви вештини и какви знаења располагаат? Да, обично кога ќе дојдат на некој наш извиднички состанок, односно кога доаѓаат на нашите извиднички состаноци, учат за некои извиднички вештини, кај што они ги развиваат нивните вештини што ги поседуваат, зашто не сите деца се добри во некоја област. Но највеќе учат извиднички јазли, сигнализација, како да се снајдат во природа, ориентација,
ги учат извидничките закони, извидничката химна, значи секој извидник ако сака да извидник мора да даде извиднички завет и да ја испее извидничката химна. Тоа, углавном учиме како да се снајдеме во природа, да кампуваме, како да ја заштитиме природата, како да се снајдеме во одредени ситуации, прва помош и заштита и така ред други работи. Ние како извидници имаме и многу извиднички вештарства. Исто така сега на овој пролетен бивак ќе извидници ќе имаат можност да научат огништа, кај што ќе треба да изучат 9 вида на огништа и после тоа да пробаат да запалат оган, тоа све ќе биде безбедно, да. Ќе имаме гајање со стрела, гајање со пушка, ќе имаме пионерство, кај што они ќе треба да од дрва да состават некои делови кај што тоа ќе ни послужи како стреја, како маса, како клупа, така натаму. Во секој случај, многу интересно, многу возбудливо и еден вид на 4-дневна извидничка авантура ќе се случува. Еве, позади нас веќе пристигна и првите комбиња и првите извидници кои што се подготвуваат веќе да заминат на пат. Би сакала само еве пред крај на разговорот, нема да ви одземаме повеќе време. На твојата кошула има амблеми и има извидничка марама. Еве, јас си добив една извидничка марама. Може ли да ни кажеш зошто баш вака се врзува и што значат овие амблеми? Да, значи вака, моја мара моментално не е врзана, тука моментално стана беч. На овој беч е основачот на извидниците Роберт Баден-Павел. Тој ги основал извидниците во 1907 година и сите го пратиме неговото движење. Тука амблемите ми се македонското знаме, Сојузни извидници на Македонија, знакот на Светската извидничка организација. Од оваа страна е логото на Сојузни извидници на Македонија и ова е кампот Светската смотра во Кореја во 2023 година. И сега пред да се поздравиме, јас ќе сакам и да се одјавиме, ќе ви посакам успешен камп, успешно кампување. Благодарам уште еднаш еве вака за тоа што одвои време за нас и би сакала да ве испратам со вашиот извиднички поздрав. Мислам дека ако не сгрешам беше вака. Срекно извидници на кампувањето и да ги повикаме сите дечиња, сите авантуристи, оние кои што сакаат да ви се приклучат, каде и како може да ве најдат и од која до која возрастна граница. Да, значи може да ни се приклучат извидници од 6 години па нагоре, значи нема одредено време или години кога може да се приклучат на извидници, може кога сакаат, може да најдат на нашата Facebook или Instagram страна што гласи Прв скопски извиднички одред. И така, може тамо најдат наш број, да ми се јават, да ги ставиме во некој од патролите, да почнат да идат на извиднички станоци, така натаму. А сега за кампот, кој е слободен, може слободно се качи горе, ние ќе бидеме во извиднички дом Чичко Боро, тоа е мала река Китка, тоа е тоа. 4 дена сте тамо, сакате да кажете дека може било кој сака да дојде да ве посети? Од отворен карактер? Не, кампот не е од отворен карактер, ама доколку некој има желба да види што правиме на извидници, како се случува тој целиот извиднички камп, може слободно да. Бојан, ти благодарам многу за разговорот, ви посакувам убави денови и ако јас најдам време, еве ќе дојдам да ве посетам, да видам на лице место што се случува. Благодарам и среќен пат, се гледаме во наредна прилика. Студио, ние се одјавуваме од овде, од центарот на Скопје. Слободанка, ако имаш некој дополнително прашање, слушам, ако не се гледаме во телевизија. Благодарам, да. Се гледаме да си го испиеме првомајското заедничко кафе. Јас сум веќе во овој дел од студиото, што значи дека ќе следи разговор.